Во тек е реконструкцијата на улицата Борис Кидрич, една од најфреквентните сообраќајници во Штип, поради што е воведен изменет сообраќаен режим и привремен прекин на движењето на возила. Како што истакна штипскиот градоначалник Иван Јорданов, најнапред ќе биде заменета подземната инфраструктура, која потоа делумно ќе биде ставена во функција до нејзината конечна реконструкција и асфалтирање. Тој посочи дека овој период од годината е избран поради намалената фреквенција на луѓе и возила. Во истиот период, како што рече, се планирани темелни реконструкции на неколку потези во градот. Улицата ќе има изменет сообраќаен режим, односно времено прекин на движењето на автомобили заради промената на подземната инфраструктура. Кога ќе биде заменета подземната инфраструктура наредните денови, истата ќе биде делумно ставена во функција, се до нејзина конечна реконструкција, асфалтирање и ставање во употреба. Морам да напоменам дека овој термин и овој период од годината наменски е одбран, заради тоа што во овој период имаме најмала фреквенција на луѓе, на возила, заради отсуството на учениците, студентите, годишните одмори, се одлучивме во овој период од годината да се зафати со ваква темелна реконструкција на неколку потези во градот. Верувам дека граѓаните ќе имаат поразлични околности, одредени потешкотии во функционирањето и затоа замолувам за трпение и разбирање со оглед на тоа што оваа инвестиција и оваа реконструкција бара темелно промена на подземните инфраструктури и на целосна реконструкција на одредени делници кои се многу прометни. Покрај улицата Борис Кидрич, изменет сообраќаен режим има и на мостот на реката Брегалница. Градоначалникот Иван Јорданов очекува по завршувањето на планираните активности да се нормализира сообраќајот. Освен улицата Борис Кидрич, знаете дека и на мостот на река Брегалница има изменет сообраќаен режим, односно со сообраќајна сигнализација, која исто така го отежнува движењето во тој дел од градот, но верувам дека по завршувањето на сите активности, дека ќе се нормализира функционирањето и со понова инфраструктура, со реконструирани делници, ќе можеме да го вратиме во нормален сообраќаен режим сето она кое што е планирано. Од општина Штип апелираа до граѓаните за трпение и разбирање поради привремените ограничувања во сообраќајот. По завршувањето на активностите се очекува обновена инфраструктура и подобрено функционирање на сообраќајот.